Во оваа политичка констелација на маса има само една опција, а тоа се предвремени парламентарни избори, изјави денес лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски во Таринци. На маса имаат сега веќе само една опција, а тоа се предвремени парламентарни избори, имаат и дати, имаат и гантограм на активности што треба на сето тоа да му претходат, но и гантограм на активности што потоа ќе следат. Што се однесува до уставните измени, после тие предвремени парламентарни избори, нашиот став што се однесува до бугарскиот диктат останува ист, непроменет. Вакви околности какви што се сега и тогаш и никогаш во иднина, додека јас сум тој кој што е претседател на ВМРО-ДПМНЕ, нема да прифатиме. Подготвени сме да разговараме, да се сменат тие околности, да видиме што ќе добие овој народ, што ќе добие Македонија како држава во форма на гаранции, предвидливост на процесот и така натаму и така натаму, па дури потоа можеме било што да разговараме. Сега на маса има само една опција, тоа се предвремени парламентарни избори. Според Мицковски, ова значи дека партијата настапува искрено и отворено кон јавноста и задкулиски игри на темата уставни измени нема. Мислам дека јавноста е доволно запознаена со профилот мој личен, но и профилот на ВМРО-ДПМНЕ. Не правиме ние задкулисни договори со никого и ништо. Тоа што го имаме го кажуваме јавно. Никакви задкулисни договори не постојат. На маса имаат сега веќе само една опција, а тоа се предвремени парламентарни избори, имаат и дати, имаат и гантограм на активности што треба на сето тоа да му претходат, но и гантограм на активности што потоа ќе следат. Во исто време, премиерот Димитар Ковачевски во Свети Николе изјави дека предвремени парламентарни избори ќе нема, односно дека најпрвин ќе има претседателски, а во редовниот термин во јули идната година и парламентарни избори.